Пимпонгарски рекет и пимпонгарското топче нова маса се повод и причина за денешното издание на емисијата Штипски соколи. Верам, добар ден на Михајло Балов и едноставно ќе го замолам и ќе ве запрашам да ни го кажете историјата од нова рекет и нова пимпонгарско топче. Добар ден и поздрав да слушателите на телевизија Ирис. Да се зборува за пимпонго е историја. Како секој спорт има своја историја и пинг-понгот има своја историја. Почетоците на пинг-понго се 1952 година, тоа е 50-та година, во пионерскиот дом Вита Попјорданова. На наша иницијатива, на моја и на Тодор Кралев и Генчо Наков, бе мене еден след во Скопје. После следот Генчо не одведе во салата за тренинг на работничи кој беше во печатницата. Тамо за прв пат гледавме пинг-понг и тамо за прв пат го зедовме првото топче. Кога го донесовме топчето тука, одма отидовме кај раководителката на пионерскиот дом Гала Болспрцова и ја замолихме да се формира секција. И кажа, како ќе формираме секција, на што ќе играете, на маси нема. Меѓу тоа, у тоа време, доваѓаше и Панче Рибарски и Митко Бардаро. Што се секирате, вика, за маса, ве? Маса, вика, има тиштери, ја го татко му е тиштер, другите, ќе направат маси. И така почна идејата, она вика, добро, право, нека направат маси. И ние замолиме ги да направат маси, отиде, Бардаро, вика, јас ќе зборам со него. Стојан Здравев и Мане Стојков, комшија ни веше. Они, како бе, нека нема да направат, ќе направат. Кај нас седеше еден лекар, Шаде, германец, од војската. Кога беше тука, беше у Монополо, заробен, потоа остана у Штип како лекар и вика, јас вика, знам за пинг-понг, играл сум пинг-понг и имам ги димензиите на масата. И така се направија масите. Направија се масите, меѓу тоа тогај се направија ракети, ама од шпер плоча само, немаше гума. Значи, првите беа само со шпер плоча. Дека е топчето, ја го топчето и, значи, на вчерашниот ден, на пети, мај, свика се одлука, 50-та година, свика се состанак, на кој состанак беа присутни и Бардаров, и Панче Рибарски, раководителката Спрцова, Генчо Наков, Душко Цатков, младински раководители, они не беа на нас, и јас и тош. И се донесе одлука да се формира. И од кога се сето тоа, сетиот состанак заврши, стана Галаба и вика, деца, денеска е роген ден на пинг-понго во Штип. Така почна. Локацијата е кај денешниот музеј Каршинего. До една таму, меѓу тие зградите, стоја една стара куќа. Тоа е Дили Петровата куќа и тоа е пионерскиот дом Вита Попјорданова. Тоа е малото, а Шајтеки, во тоа време, така се викаше. Таму е, таму, поред пинг-понго, мислам, пред пинг-понго. Имаше ги секциите, драмска, литературна, пејачка, игрорна и воздухопловни моделари, у кои ја и Тошко, бидејќи у тоа мало седееме, не, ние ќе бидеме воздухопловни моделари и после дојдеа и фотоапарат. Рече, и за фото ќе учим, и за фото ќе учим. Меѓу тоа, како почнаме со пинг-понго, јас повеќе се отдаде на пинг-понг, Тошко и пинг-понг играеш, ама и многу го сакаше во звукоплоството, за кое покасно ќе кажем. Сите пионери ше беме таму, сите сакаа да играат пинг-понг. А две лопатки само. И не, Бардаро вика, не, прво, Мишката и Тошката. Тошката беше Тодор Кралев, Мишката, јас. И нам то така не вика. Мене некој пат не вика балата, оно. Меѓу тоа, тоа не е битно. Мишката и Тошката да ги знае. Ајде први вие, почнаме ние први. Ние го првиот сет одиграме за пинг-понг у ходнико на пионерскиот дом. Е, после се редеа Јордан Шопорлијата, Стојан Герасимов, Пушката, и тогај си го викаме Пушката, Моне Говединката, Мише Кучубата, Митко Наков, Ефтим Наков, Джоко Гиров, Гочев Димитар, Наджаков, Самуников, да не ги родем. Значи, негде на околу затиш. Тоа са првите пионери, тука шо беа, први кои почнаа заедно со нас да играеме пинг-понг. Е, значи, учител не гледе. Првата промоција на пинг-понг го предизвикува голем. Па имаше негде да не претерам 20-30 души. Сите сака да играат.
Сите тие викат, ама многу галама. Не, ние ги играеме. Ние отонуваме до касните сати, но кеска, до никое време да играеме пинг-понг, кога сите сакат да играат пинг-понг. Така почнеме да играеме. Е, сега некој почнава после да одат у други групи. Ванчо Самуниката почнава да го интересира трубата. Оде да уче, музичката школа беше близко, сеќавате се. Мирко Неджаков вика, ја сакам да бидам вежбачем. А добар пинг-понгаш, добро, одите. Кој како, ама нема проблем. И така се почна со да играеме. И почнуваме да играеме, почнуваме да се успостуват контакти меѓу пионерските домове. И од кога се успостави контакт со Карпуш. Вика, викат не Карпуш, да идеме на гости пионерите, рецитаторска во оноа сите, ама и пинг-понгари да идете. И да идеме. И не водат. Бардаро не воде. И Генчо. И јас ке дојдам. И отидоме тамо. Играат тамо. Децата гледаме ги ние. И тошката ми, Мишка, вие не са појаки од нас. Ки играеме, ки играеме. А ние си носиме, вика, слушай, паметно да играете. Добро. Кем тошка јас можам паметно, но ти нема да ја утнеш работа. Се врати ве на момент, сигурно ќе ги интересира гледачите, и мене ми интересира околу правилата и препозициите. Бидејќи вие сте првите демонстратори на пинг-понгот, меѓутоа сигурно е бил некој постар кој ве упатувал на правилата, доколку поени се играше во тоа време. У тоа време се играеше до 21 добиен поен. На сет. На сет. Еден сет траеше 21. Ако е резултатот 20-20, играеше се на разлика до 2 добиени сета. Маш от 21-19 коначен. 21 коначен е. Е, сега може да биде и 25-23, али до така траеше. Два разлика обавезно требаше да има. Сервираше се по 2 серви. Или прво сервираше се по 5, па после се намали на 2 серви. Али прво се почна со 5 серви. Едниот сервира 5 серви, па другиот сервира 5 серви. Топката мораше да се фрле од раката, не смее од раката да се фрле и да се пазе. Имаше мрежа, ако топката закаче на мрежата, се се викаше нец, па се повранате поново на ново удар. Играеше се или у 2, или у 3 добиени сета. Ако добиеш 2-0, не мораше да си играе тетој сет. Али ако е резултатот 2-1, си играе до 3-1. Значи, играеше се така. Тие беа тие пропозиции кои во тоа време важе, е сега како минеше времето, они се минија и сега се играе на, да речам, на 11 по 1. Продолжиме ке што стараме со првенството во Карпуш. Видите, тоа беше пријателски натпревар. Тоа беше 51 година. Значи, 51 година не беме тамо. Тоа беше пријателски натпревар. Одиграме го него и Тепаме. Јас, Тошката и Гочев. Тепаме ги 5-3. 5-3. Они се малку си не дуваа како во оно, а меѓу тоа неа упорно. Данга, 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 те паме. И Сафикев неа ти победиме. И од кога победиме, вика ни Панче, вика, слушайте, мора да се регистрираме у Физкултурниот сојуз. Вика, погледни, доаѓа писмо, ке има републичко првенство. Како организиран клуб, вика, вие сте организирани, меѓу тоа, за да учествувате, вика, мора во Физкултурниот сојуз да имате регистрација и одобрење пишано да пријавиме у Пинг-понгарската федерација на Македонија. И така биде. Направи се тоа пријавиње, вика, од денеска натака, вика, вие можете да учествувате на сите првенства дека ќе бидеме поканети како пионери. И така биде. 52 година одржува се републичкото првенство за пионери у Скопје. Спремаме се ние. И меѓу тоа тогај у пријавувањето на сите екипи, некде некои пријавиле по три играча, некде пријавиле по два играча. И после сите тие консултации, рекоа по два играча ќе играат, меѓу тоа ќе играат и дубол. Во парове. И дубол ќе играат, ако резултатот е нерешен. И од кога така се договори, ние отидоме таму, играме, да не радам сега со сите тие екипи, што си играме, и у финалето па се сретнуваме со Карпуш. Па се сретнуваме со Карпуш и па ги тепаме 5-3. Па ги тепаме 5-3 и го освојуваме првио пехар за пинг-понг во град Штип. И го донесуваме, голем пехар, баф, донесуваме го пионерскиот дом, збраа се дворо колку што беше голем, сите пионери колку што имаме, сите не збраа. Раководителката, горе се качија Генчо, Бардаро, Душко Цатков, што е работа сега, и Бардаро иде, носе го и го држи. И држа го она и вика Галаба, успрецува, ја го пехаро, а унатреста вие го, ја го пехаро шо го свија Балов и Кралев, и викна, а не нас таму, ставија ни црвени марами, ставија ни значки,
Детска еуфория, можете да замислите сето што е тоа. Още толку деца сакаа вике пинг-понг да играат. Ама ние викаме, слушайте, имате, у школите можете да се стават маси. Видите, да не забравам. Почнаа у малата, у Старконак, кај јоцо фототрајчо у дворо, кај ни, на маса, на обична маса, на место мрежичка ставено перде. Перде за тегнато со канапче и го држат за да ти играе пинг-понг. Значи, колку беше популярно меѓу децата у тоа време. И така, мислам, напредуваше после. Секаде одеше тоа. Мислам, почна подемо на пинг-понг, почна сите школи, установи, и да расте се тоа. Е, ние тука напредуваме колку што можеше да се напредува. И меѓу тоа, вика, Бардаро, слушайте, вика, ние решиме, вика, у Партизан да формираме друштво. Кам не иди Партизан друштво, тоа е, не. Пинг-понгарски. А секција? Секција, да. Пинг-понг секција. Како да вика? Не, нема проблем, вика, ја у Тетово има, у Скопје има, Партизан 1, Партизан 2, 3, тога и така ги вика. Вика, и тука може, вика. Ке ја средеме таа работа. Ама вика, ти и тошката ке дојете у Партизан. И се договорија така, викам, добро. И 1955 година. 55 година ние одеме у Партизан. Одеме у Партизан, а Мирко веќе на Джако беше таму готов. Одеме таму гледаме. Мите Захариев, у Белград студираше, али пинг-понг знаеше. Стево на физкултурно, таму деше учили нешто зна. Пинг-понгари има кои таму веќе играја. Мандич, ако се кавате, секретар беше на Партизан и судија беше. И он играеше, бил на студи у Белград, знае нешто, почнаме сите играат. Не, тука ќе играат. И тука почнаме у Партизан. Почнаме у Партизан, не, ќе се да организираме прво градско правенство на пинг-понг кушти. Абе, има ли пинг-понгари? Како нема пинг-понгари? Бил тоа, у тоа време, Мичо Миронски си е во пинг-понгар, Панче Бонифаци, Киро Шивачо, Васо Шивачо, кој ги памтите, Јордан Артов, Мичо се јува, од гимназијата до ваму, до намо, Мичо Василев, директор на гимназијата, Перо Тодоро, Фон се јува, ја вие се негде околу 20 души. Не, ќе има првенство. И има првенство од армијата. Армијата беше јака у тоа време. Меѓу тоа и они беа присутни и се одржа првото градско првенство у Партизан. 1955. 55 година и на тоа првенство се беше поделени у групи сите. Да не редам сето тоа, у полуфиналето останаме јас, Джукич од армијата, Мирко Наджаков и Живко Павловски од учителска школа. Вике, тогава учителска школа, вике, работеше. И у финалето јас го победи Джукич. Мирко Наджаков беше трет, а Павловски беше четврт. Тоа беше првото градско правенство. И така почна да одеме напред. Одеме напред и вика, чекате, бе, шо правите вие, тогава, от кој му Партизан, на место шо потига, да дадеа не ги вахвентна. Вика, не, ќе најдеме. Ако ти секјавате, кај аптеката, отвори се продавница спорт. Да. От продавницата спорт почна да донесуват реквизити во оно, по некој мрежичка. Во... Рече, и средата на овој рекет е не... од 1955 година. Да, от тога е. Не. 52 е, која го свиме во тога е. После 55 ја имам ги другите, ама не ја ги донесу тука. Значи, ги... От 52 година. От 52 година. Стиг со мене, јас сум роден таа година. Еве, тоа е топчето, кога го си првото место, вика, тошката, вика, не, Мишка, ти си прв, ти беше најдобар, ти го земи топчето. Ти кој да го земе топчето? Викам, не, не, топчето, кога стоја, викам, додека сме живи. И тука, еве го топчето. И те така, тоа се напредуваше, напредуваме тука, меѓу тоа, што се деси? Вика, Бардаро, слушайте, вика, тука, нема место Партизан, вика, ќе одеме у Македонка. Он работеше у Македонка, одеше на специализација у Марибор, Загреб, амо, намо. Вика, ке, дојдете у Македонка, вика, има услови подобри, табли, во, но, луѓе, вика, инженери, интересирате за пинг-понг, играат пинг-понг и ке дојдете. Добро. А јас, вике, 56 година од текстилна школа. Вика, а не, ти си текстилец, тука ке бидеш, ама викам, чекате, тошката не е текстилец, но гимназијата учиш. Нема проблем, вика, ќе го регистрираме за текстилец, тука ке дојдете. И отидоме. Значи, 58 година е формиран текстилец. Со формирањето на текстилец, таму беше Бардаров, таму беше Томич, беше Асо Сусинов, Ристо Ципушев,
Risto Пенев, Гиге Калински, да не е рядом. Значи, луѓе, Рафата, Лазо Рафата, и беше и футболер, ама и пинг-понг игре. И тука пинг-понгари, сите ви, ставија се табли и се почна. Се. Почна се, се добро, тренинзи. Тавија и една табла у населје, ресторано, кој беше таму. Е, сега и тамо имаше млади деца. Учи, ние ги учеме да ја кажуваме да играат, таму беше Бушаро Стојанч. Сега ше го ауто, да, он таму беше. И други, Томич живееше таму у населбата, викам, тука Томич ти, доваѓа ни војската. Да, сете, бидејќи беа касармите близко до ресторано, доваѓа и војниците тука и почна конкуренцијата да, да биде јака и почна текстилец да, да напредува. Е, сега, тука ги сите работи, вие кажувам, за да не ги испушиме, да. Сите работи, видите, значи, ние, јас и Тошо, имаме го освоено екипното правенство, значи тоа е 52-ра за пионери, 57-ма година имаме го освоено првото место младенци, јас и Тошо, 58-ма година синиори, Балов, Кралев и Бардаров, 62-ра година јуниорското правенство Балов, Кралев и Барбареов, и 63-та година синиорското правенство Балов, Кралев и Барбареов. Значи тоа са да не ги после наново понуваме, тоа са се освоените први места. Е, видите, у тај период, додека ги освојуваме ние во места, дојде писмо од федерацијата дека за да учествуваме на првенство треба да има и женска екипа. И ние инсистираме да има женска екипа, отидоме у медицинска школа, зад гимназијата, таму беше школата, и доме да замолиме, има ли некои пимпонгари, меѓутоа таму воспитачка беше Олга Стојанова, Златковска сега. Она беше пимпонгарка у Скопје која беше на таму учеше школа и тука вика што е работа така и така. А вика нема проблем. Ќе најдеме девојчиња тука што сака да играат. И најдоа оние девојчиња и почнаа да играат и ние почнаме и таму да тренираме али заедно со сни. Ја Стошо дојде Мите Евтимов. Мите Евтимов, Мише Велев, Христо Лазаров тука вика почнува расте, укрупнуваат се во играчите и али беа почнавани упорни. Ние викаме, слушай, јаки сте вие, ќе победете. И, значи, поред овие трофеи што беа освоени, нашата женска екипа од 59-та до 61-та година, 3 години беше екипен правак на Македонија, а Олга Стојанова беше поединечен правак на Македонија у поединечна конкуренција. Значи, тоа са се титули кои са еве освојувани за, за тај период. За другите, како што му иде времето. Значи, јас рекохме дека 55-та година е првото градско првенство. Освои го ја. Второто градско првенство го освои Тошо Кралев. Ја бе у Лоджаци, на Сојузната текстилијада на текстилците од Југославија. Јас, Гочев и Стајич беме екипата за пинг-понг од текстилната школа. Благодарение на Миле Долдуро. Да. Беше професор, јас го викавам Миленце. Он беше упорен во оно и каза, слушай, Бала, само у тебе верувам. Своје книги не и давај, мора така да играат, да играат. И бе, до мене е у Лоджаци, затоа Тошката беше прв тук. А резултат у Лоджаци имате ли постигнат? У Лоджаци ние беме прво место у Југославија. Прво место тоа е 57 година. У Лоджаци, освоено првото место со ни. Од кој се варнаме од таму, јеф, шо е во оно, Пехаро се чуваше у текстилна школа, тај стаклени араф на седината, пишуваше таму, тоа е што долго време, ој доме едно време да го потражиме, да ни го дадат. Не, рече, тука стоја на школото, не е за вас. Тоа е теви, ама на школото, добро, нека е на школото, и така остана. Значи, почуват вике надправари, такви како што се одвиват, е сега, умеѓу времено, дека сите овие работи се одвиват, треба тоа што да оде војска, па треба ја да одам војска, и Тошката отиде прв војска. Меѓутоа, додека Тошо беше у гимназијата, клубот имаа оних свој клуб, гимназијалец се викаше, кој учествуваа на гимназијадите у Македонија. Он и Мичо Корбаро беа први. Мичо Хрова, да, на гимназијадите беа први. После следуваа другите, беше он заедно со Нушевски и со Звонко Прилепчански, у гимназијата прв. Тошо беше прв, Звонко втор, тај Нушевски трет беа. Значи, почнува пинг-понг во школи, установи, вамо, намо, сегнен,
Всеки да го има повеќе. Да не влива повеќе. Време е да посветиме минути на нашите спонзори. Тука нека да ќе го прекинеме разговорот и веднаш ќе седеме, откако ќе окажеме чест и внимание на нашите почитувани спонзори. Застанавме кај средошколските денови. Време е да посветиме внимание на вториот дел, во кој што непобитен податок е служењето на војниот рок. Дали имаше искуство Михајло Балов со пимпонгот и за време на војничките денови, каде беше тоа? Војска во Билече војна школа. 62 година. Сита војска спремна, построена, меѓутоа на увод кој војник со што се занимава, кој пејачи, кој спортисти, ракометаши, кој шкар, да се издвојат. Извоиме се пимпонгари, меѓу ние и јас. И од кога се извоиме од сите тие пимпонгари, многу добри услови у школата, во Билече, и почнеме да играеме. Почнеме да играеме, али јас имам, нева е ракет, друг има, дома ми беше. Викам, слушай, и јас имам, викам, мама, не ме е тука. Не, вика, со вајќе играеш. Не, викам, со моја сака. Па вика, нека ти го донесат. Прати писмо. Пакет. И така беше. Дојде, донесува ми го на мене и јас почнам да играам. Меѓу тоа, можам да кажам дека војската ме направи пимпонгар. Ние тука тренираме. Со тоа што по 5-6 саата. Молеа не да престанеме. Меѓу тоа, тамо тренира од 8 до 10 саата дневно. До 8 до 10 саата. Значи, тотална физичка спремност. Тотална концентрација. Тотален морал. Нон-стоп тамо некој од старешините стоат, тамо сакат победа. И тогај се одржа, зеки тамо батальони и ред друго, да не редам војни работи, да се одржа правенство на школата. Одржа се правенство на школата, ја да не редам сега сите работи, јас прв на школата. Велики бе прв на школата, отидоме на Зонско, у Херцег Нови, викаше се наш Јадран. Осто таа зона. И за таа зона, тамо конкуренцијата беше послаба и тамо освои прво место. От кога го тоа прво место освои, вика, вие ќе одете на армиско правенство. Армиско, не, армиското правенство се држа у Титово Ужице. У Титово Ужице беа сите праваци од зоните на Југославија. Од воздухоплоство, што ти знам, алтелерија, веза, меза, сите кој како е, али беаме сите таму. Првенството се држа у Титово Ужице, многу да не должам. У финалето, јас го победи Николич, он беше од воздухопловното, од Земун, и станав армиски првак. Од тоа кога станав армиски првак, генерал Гузина. Кога година беше тоа? 62 година. 62 година е тоа. Станував армиски првак, генерал Гузина од Државниот секретар за народна одбрана ми го даде Пехаро, а преводното знаме ми го даде генерал Ивович. Има ги тие сликите, ќе ги видите. И од кога го си, рекоа ми ти нема да се враќаш у Билече, ама викам чекај, куфери тога ја беа дравени, куферо ми е там. Ости куферо века ти ќе биде. Ти останеш века тука, ќе играеш за први партизан. А први партизан беше воен клуб у Титово Ужице. Муниција дека се враќа. Ќе играеш за него. Остана тука. Вика, ја не оде со војската тамо, него тука со ни повеќе. И сега у таа зона беа Краљево, Чачак, Пожега, Севој, но тука у таа зона играеме. Западна зона се викаше. Тука играе и тука бе добар. Беше послаба конкуренцијата, али јас бе, да речем, водечи меѓу ни. И се тето бе. Е, сега што се деси? Додека ние беме, дојдеа од Дубочица, од Лесковац, на турнир у Краљево, у Севојно. Чилчане се дека таму. Ливницата ти е, Севен. Дојдува они таму и ние играеме, и професор Чокаджич доваѓа до мене, питаме од дека се, ја му кажувам дека сум македонец, вика, слушай, ти сакаш ти пипонг да играеш за Дубочица? Викам, чекај, јас треба да се одам у Штип, како во оно? Да не влечам многу се, јано работи, ја доваѓам у Штип, молам го руководството да ме пуче да одам на виша школа. Тоа после војно завршување. Завршува се. И приказката со Титово Ужице. Се, завршува се тоа. Толку покажам како се ме носи војската на раси, што беше чудо, тоа е долго закажување. Три дена треба да зборам. Меѓу тоа,
Вика, не, ти ке дојаш, ја одам, молам ги нашите. Ти квешански пимпонгар, Кангалов пимпонгар. Ами слушай, вика, ти знаат ли ке учиш или пимпонг ке играеш? А ти квешанов вика, абе добро, ја му докоплове, чехис. Воно, вика, шо си запнал? Ванчо Здрав се противише, шо си запнал? Ангел Топликлиев, вика, нека го, пуши го, нека оде. И некако пушиеме да идам. За Лесковац, да одам у Лесковац, одам там. Ама вика, пинг-понг да не играеш. Добро, нема да играм. Три дена не игра. Вземаме у клубо, регистрираме у Дувочица и играме у Јужна зона. Лесковац, Ниш, Пирот, Рашка, Нови Пазар, тоа е Јужната зона. Играеме тука. Играеме тука. У финалето, исти бодове со Ниш. Напрво се играе у Ниш. Ривалство Ниш, Лесковац како Штип Струмица или Штип Клачани. Цела композиција може да замислите навијачи да дојат Лесковац у ова. Таму одеме, играеме, јас му викам на Джокадиш, викам, слушай, ја ке ја составам екипата. Вика, како ти ке ја составам? Викам, ти нема да играеш. Викам, Јовановиќ и Костиќ и ја. Викам, зашо? Па гледам ги ја, викам, ти не можеш вега да играеш. Викам, слушайте, а јас бе у тоа време дефанзивен играч. Душевадник ми вика. Јас може да враќам до крај. Али играч од поен. За мене интересно е денеска нашите генерации знаеш што, што сами губат, затоа што сами се тепат. Приметувате ли вие дека колку поен добија, колку сами изгубе? Е, труди се што можеш помалку сам да изгубиш. Меѓутоа видите, тоа е се завршува. Ние го тепаме ниш. Пишуваат прорати на зоната. На тај надпрва присутен е и Шебеш, тренер на Партизан. Он ме гледа, а ти нашиот председател, Чокаджич, беше председател на председател на Партизан Ивановиќ. И он ме гледа, ја е добар си ово, оно, се е уредо. Ти ќе да дојдеш у Београд. Викам, не знам ја, ја сам на школа, тука професор и оно, ти буди мирен, добро. Завршува се и тоа, ние освојуваме го првото место. Музиката циганска што беше у Нишка Бања, таму се играеше надпрво, кој навиваа сите за воа, која победи мене, Чокаджич извади стави пари, музиката свири за нас, нас не носат, цела галама, врнаме се у Лесковац, у хотел Београд. Галама во оно, ново е закажување. Ветниците пишуваа нон-стоп, вите зеленок сола. Е, ма работа. Вика ми, Ерджо, ја бе, оди, шо ветниците пишуваат за тебе, вика ме бе, добро, нека пишуваат, што да правим. Приеми вамо, приеми онамо, завршува се тоа се, се оди уедо. Е, која са саемските денови на текстил у Лесковац, одржува се саемски турнир. На саемскиот турнир учествуваат сите кои што сакат да учествуваат. И на саемскиот турнир играеме, па многу да не развлечувам, ја треба да играм у финале со Чокашич. И ја ми вика, викам, слушай, нема проблем. А ја, наистина, викам, во освои, се освои, пишуваат ветници, дават ми во, се ми дават, у школото оде се уреду. Помага тоа ни ти во оноа се оде се уреду, викам како добро ајде ама нормално јасно ми играеме арно ама он од преголема возбеда играеме до доме јас се тука 13 14 15 16 тука гледам да е во оноа пушам го земам на крај он од голема возбеда изгуби си го сам првиот сет грче рами викам не си ти крив добро па го играеме вториот сет те па го и вториот сет што да правиме и го те па 2-0 и стана саемски правак на Лесковац. И се завршија и сите тие работи. И сега викам, јавуват ми се, вика, слушай, Гиѓе, ке си оде за Любљана, треба да се врнеш тука. Викам, още малко има, во готово. Се ли е уреду? Се е уреду. Добро. И варна се јас. Вика, тоа е 65-та година. Варна се от тука и си продолжиме. Продолжиме тука. Почнам, мислам, како идеше времето, почнаа да се јавуват нови, Драги Јорданов, Хеки Ритков, Трајче со оние сите. И вика, ќе формираме клуб у граду. Добро, немам проблем. Ама Македонка, си е Македонка клуб. Вика, накот, а Трајче вики работиш у Македонка. И тие резултати што са постигнати 63-та, 62-та година. Зи он беше млад, коди дека нас. Трајче беше млад. И ко се тука варнаме, земаме го некен аз, уче, со нас го учееме. Ти имаше желба, сакаше, а ние сакаме што побрзо да напреде, да имаме екипа без тројца, јаки играчи, не е екипа за пласман.
Со двојца не се играе, со еден јак не се играе. Тројца играчи и требат на секој екипа, ако сака да има воство. Трајче, рече, ке се формира клуб, формира се Брегалница. Мичо Хроват, председател, е Македонка остана таква колко што остана и почнена да се редат клубовето, други вони, да настопуват у ноа, а јас у Македонка продолжи како Македонка, за тоа што Македонка учествуваше на работни, на работнички спортски игри, обштински, текстилијади, републички. От ја у тоа време веќе бе председател на одбора на текстилните издруженија на Македонија. Пред Интекс, ако се кавате, сетите тие, мора да бидам и организатор, да се оседи изорганизиран на ниво на, на ОА и на, и на ниво на, на Југославија. Е, која сам кај текстилијадите да не забравим? Јас и Трајч, од Македонка на текстилијадите у Загреб, од 86 екипи, меѓу кои имаше професионални играчи, беме пети. 86. А у Дуга Реса, од 76, беме трети, заедно со Трајч. У тај период, со сите републички текстилијади кои постоја у Македонија, у Вонио, никој не, не е победил. Тога е доминираме, тога беме најјаки, гледате на тиките, секаде први. Ке видите дека секаде први. Ошта карактеристика за пинг-понго еви за овие моменти е и оној впечатлив белек или имидж на хотелот на Македонку Дојран. Да. Тука некаде меѓу 70-те и 80-те години имаше пинг-понг маса, да, каде што чекаше се наред од сабајле до вечер гостите, посетителите, оние летувачите да играт бара по една партија. Тачно е. Што ке рече за имиджо, за популярността на пинг-понго еви кај Македонки и воопшто кај Штипјани. Не да немаше, него таблата никој пат не беше слободна, дали е дење, дали е ноќе. Дешаваше се некој, кој ќе ги станеш у 3 или 4 или некој одеја по другите ресторани, ќе се враќаат да ги видат дека играат и сабајле кој ќе стане, ќе видат дека още играат. Значи, масата никој пат не беше слободна. Можеше да биде маса слободна за јадење, за пиење, али сите чекаја кој ќе дојде да играе. Сите посетители таму што доаѓа, се кавате се тогава се дружуваа комерцијални денови на текстило у Дојран, Македонка ги организираше со другите и таму беше тоа што. Тачно е, мислам, видите, у Штип, пинг-понго, немаше организација што немаше пинг-понгари. На правенствата, еве, јас памтам ги сите и знам се што е било, не е било помалку од 12 или од 18 или од најнеки 24 екипи сме имали. Метална, да не ги редам, сите установи, сите имаа пинг-понгари, сите сакаа пинг-понг да играат. Сите сакаа пинг-понг да играат. У Македонка, после Бушарон, дојде Јоцо, Фото Трајче, он дојде Делев, тоа што дојде. Други тука екипи, дали вие другите ше беа. Вие младите, вие дојде доа, Мише дојде, Велев, Ефтимов дојде, Лазаров Христо дојде. Многу, мислам, почна конкуренцијата да биде јака. Зашо? Учителска школа, екипа, гимназија, екипа, војската екипа, судо екипа. Да не ви редам. Се играчи што сака да играат, и играат. Мисля, толку беше популярно, што, еве, ние ден денеска на мен ми е гордост, и на мене, и на Тошката, најнормално, дека сето тоа отиде многу напред. И сето... Да останаме должни на гледачите да ги загружиме успесите ваши во тоа време и веќе ќе мора да превршуваме со разговорот. Ке завршуваме меѓу тоа... Непоштено од моја страна ќе биде, збориме за пинг-понг, оти јас сам не, пинг-понг не си играе сам. Играеме со Тошката и мора да кажам што се Тошката има освоено. Јас се наизнареди многу, Тодор Кралев е тоа, Тодор Кралев е Тошката. Значи, он беше 56-та година правак на градо, 58-та година со Мичо Корбаров у Дубол, на југословенските студентски игри. На југословенските студентски игри беше прв. 61 година гарнизонски првак у школата за безбедност. Војска кој беше? Кој беше? 64-та на Јаданска магистрала у Колашин, прв. 1976-та на СМР на Сојузната младинска работна акција на Југославија во Ниш, прв. Поединечно на управата за на државната управа беше прв. На стаклариадата, работеше у стакларницата, беше таму прв. Плачковица 75-та,
Исто таму беше прв и 97 беше на, на работничките спортски игри, прв и екипно и на, и на државната управа. Меѓутоа, бидејќи он беше воздухопловец, прв кој ме е качил на авион, е он. Благодарение на неговата упорност, јас прв пат, бидејќи требаше, кој полагаше он да има багаж, а багаж мора значи човек да има зад него. И беме, Тиквешански беше главен по таа работа, обачки, однесуваме на, на аеродром у Скопје. Таму, за прв пат јас се качи, ме тошо возеше во авион. Вика, Мишка, не, аби, трајне, никој не кажува, те одем. Бидејќи беше у таа школа на моделари, а беше и моторен пилот, та, и на тоа правенство на моделари и водохопловни беше прв. Значи, ако се согледате колку... Наскава шла... кариера во секој случај. Се согледате, се согледате. Не што сме легенди, не што сме историчари, не што сме први организатори у сето тоа. Горди сме, горди сме. Горди сме што сета таа, сите тие генерации, јас да не ги редам, Брегалница, Мак Промет, Госте Делчев, Југококта, Југококта. Со Југококта се постигнаа најдобрите резултати. Барем ја така мислам, затоа што има јака екипа. Вие пратете, знаете се, меѓутоа видите, и, но, и сегашните генерации што идат. Еве, Костовски, Гјуфтирски, Саздовски и ред друг. Ние, на нас не е мило што после 60, ние пред 60 години освоиме првенство. Еве и после 60 години нашите пионери освојуваат и екипно првенство, значи, таа традиција, да не ги редам генерациите, јас сега многу време ќе одземем. Од Трајчевата генерација навака, па еве до оваа генерација, значи, уште пинг-понг е нок-стоп и мало, и ќе го има, и јас многу ќе бидам горд, што лоше тоа ќе оде, и се радувам, и мислам дека ќе се направи многу повеќе. Едно да кажам, испочиме да кажеме, на 60 години, на 60 години, од формирањето на клубот, ние издадоме првата книга, изворите на пинг-понгово штип. Ова е жива книга, у која, веројатно, вие имате, и сте провистали и видели дека преко 30 сведоци со своји искажувања, со своји мислење се дадени. Книгата која е дадоме на фото на Федерацијата, ова е прва книга за пинг-понгово Македонија. И ние поклониме на штип. Книгата е преко 300, примерите ја има низ Македонија и надвор Македонија, сета. Што фактички оставиме еден белек. Тука да ја прекинам да кажам дека автори се инженер Михајло Балов и доктор Тодор Крале. Да. Ќе помине ова сето. Книгата останува вечност. Трајно, печатли белек. Видите, белек. Сите тие луѓе, некои се живи, некои ќе не се живи, али се сите спомнати. Сите се спомнати. Сите се спомнати од почетокот, сите се спомнати за се што можело да се напише. Меѓутоа, нивното искажување, кога се правеше рецензијата, Мухич која правеше и Кирил Манев, и се чудеа како може местото во да го направиме. Ние не даваме критика, ние не даваме отвод. Само мислењето, сеќавањето на луѓето живо, онака како што било. Други факти не ни требат. Живиот збор на луѓето кој е даден. Видите, вие преко вашата куќа, вашата емисија што ја водите, тоа е афирмација за пинг-понг. Новинарите, у тоа време, Спиро Прелепчански, Манева Катерина, Кирил Мане, Бојаджиски. Бојаджиски преко 100 страни има напишано само за мене. Како шо он вика? И у неговото се кажа, друго. Значи, на таква популяризација, ако не се правеше остана на медиумите, од радио, штипи, од се друго, тоа делува стимулативно кај младите луѓе, сите да го засакат спорта. Ако вие не известувате, ако вие не кажувате, ако тоа биде у друг план, за нешто друго се збори, кој ќе знае за тоа? А на секое дете, не на нас, беме деца, ние знаеме кој ќе кажат на радио да ве кажа или у ветник пишува. Трчеме да видиме што пишало у нас. Тоа е голем стимул и дава голема верба у себе, право, у себе. И, значи, нешто си. Значи, сето тоа да даде една голема популярност за да биде така како што е. А време е да ги образложим и сликите. Има тука слики кои што заслужува внимание и кои што се подсетник на едно време. Минато, рековме, во кое што автентично се толкуваат историите како во книгата. Да, видите. И сликата... Еве, јас ке се потутам, значи, збореме кој е пионерскиот дом. Еве го пионерскиот дом.
Да, той е во Ашайтеке. Рековме после Ашайтеке партизан. Он повеќе не постоја. Еве го партизан. Тоа е кај денешниот дом на културата. Одма до дома на, да, на културата. Кога се кај партизан, само до долуваме на градците, тој некаде до 70-те години. Да, тука, меѓутоа, после се префали кај Ванцо Брке. Да. Денешната сала. Да, денешната сала. Еве е првата екипа на, на текстилец. Томич, Бардаров, Балов. Еве го Трајче, Трајче, Велев, Балов, Бардаров и Мите. Првото одење на Трајче за Скопје на републичко првенство. Еве, види го, тоа беше 12-13 години. Еве го, еве екипата од сениорското првенство. Балов, Барбарев, Кралев. Еве екипата Балов, Миланов, Стајич. Еве мојата регистрација. Воа са од тренинзите благодарение на фото Трајче. Татку му. Сите снимки што са правени, са сите правени од него. Еве и таа исто така. Еве од армиското првенство. Еве ме со Пехарона. Со Пехарон, еве ме со преводното знаме. Со преводното знаме. Ево ево е примањето од на плакетите од Брегалница, која што беа. Да, кој се организира Кеше, државното програмното премство. Да, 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 да. Кој се одржуваше? И вие бете присутни. Да. И еве со дел од пехарите, сега да не ви ги симнувам сите. Да. Освоени са 17 дипломи. Денес нема сега да ви ги симнувам сите, тој пехари, да не знам, признања, награди, дури та саме и до орден. И тоа значи си, се што можеше да се освое, освоено. Сите признања што може да се добијат, се добија, останува ме историјата, остануваме да и пожелеме на, на генерациите да, да го прават тоа што го прават. Тоа е процесна табла, да ја искоментираме и на неа има некои моменти кои што се... Видите, на, на таблата е, го има дипломата, има од првото место. Од првото место има. Има дека најсилен состав у тоа време се биле Балов, Барбарев и Кралев. Еве ме мене со Пехарова. Еве е првата екипа Томич, Бардаров, Кралев. Бидејќи бе победник на многу турнири, еве тука е еден Балов победник на турниру. Тука веќе го имате нашиот работник Мијалче Балов, првак на Јана за 6-2 за пинг-понг. Дали талентираниот играч ќе го напушти Штип и така натак. Еве тука имате друго Балов, го освои првото место во 60-та година во поединечна конкуренција. Еве тука у српските ветници Михајло Балов, Витез Зеленог Стола, армиски првак. Балов победи на јубилениот квалитетен турнир. Балов, србите пишуваат, njega називају сензацијум. Витез Зеленог Стола бравурозном игром бележи добри резултати и на јури што спаја симпатии посматрача. Еве тука Михајло Балов, правенец на пингпонгарската екипа. Еве тука Михајло Балов, првото големо име на овој спорт во Штип. Еве тука са Стајич, Миланов, Балов и еве мене тука со трофеите, дело трофеите и означено е пионерски правак, републички правак, текстилјади, армиски, дубочица и така натак. Значи, тоа е дел од тоа, меѓу тоа има и дел од ветниците. Ако еве го дело од Вите Зеленог Стола со Чохаџиш на првенството. Еве го државното првенство. Еве ме мене тука овај дел. Еве тоа со се ветниците, еве ме тука Мијалче Балов. Еве тука Балов победник на турниро. Еве тука Балов победник на градо. И тука са вике пингпонгарите на Крстопатово. И тука са сеќавањето од новинари, ред друго да не ви взимам повеќе време. Имаќи многу, многу, многу што може. Сосема за крај. Која е тајната на успехот пингпонгарите да се во самиот врв на нивниот спорт, меѓутоа карактеристично неодминлив податок е, барам јас во мојата кариера што се сетам, сите пингпонгари се со високо образование. Спората, рековте вие нешто за учењето, за спортот,
од ваше време, меѓутоа и ден денес непобеден е факт дека скоро 99 пипогарите кои ги знам во Штип се со високо образование, што ќе рече врвни спортисти, суперинтелигентни луѓе. Да, да, да. Видите, ја и веќе во почеток. Прво, за да бидеш спортист, или конкретно да бидеш пимпонгар, прво треба да го сакаш пимпонг. Ако го сакаш, треба да имаш јака концентрација. Вие знаете колку е брз пимпонг. Колку брзо треба да се мисле, колку брзо треба да се реагира. Дисциплина. Еден пимпонгар, ако е дисциплинирано играта, и ако знае што сака, и ако треба да знае кога да направи тајм-аут, кога треба да ги бреше нозите, ако не му се забрешање, мора да размисли што треба да направи. Сите тие компоненти да те терат да мислиш, да те терат да работиш, а што е најбитно, да те терат да победеш. Бидејќи те терат да победеш, секој ученик, секој студент, секој што сака, има е желбата да, да победе. Да победе, да иде напред. Ја никој пат не реко дека ме те пале. Не успеа да победам. Никој не ме тепал. Ја не успеа да победам. Меѓутоа, мора да се трудеш за да успееш. А за да успееш, е, сета таа лесвит. Сега ги спомнувате. Еве, нашот Тодор Кралев, бидејќи од таа генерација ќе почнуваме, тана доктор, кривично право, видите, 35 книги има напишано. Еде друг. Да не, Чеперганов доктор, Жан доктор, Венцов Шопов доктор, да не редам, доктор Кире Барбареев доктор, да не редам, Сели кога ще би българи. Да не редам, Драги Йорданов инженер, Николич инженер, јас инженер, да не редам, редам. Значи, сите тие луѓе, тие беа българи. Сите беа българи. Ване не го испучаме. Многу, многу, многу. Сите дело од тие. Сите ти доа напред. Али ја пак ја кажам, поентата беше... Мора да се успее. И сега, ако некој се определил за некоја струка за која, му неговата помисла е дека мора да успее. И сето тоа е тоа. Ја и на днешната генерација, сега што ги има. Ја ги гледам, брате, може предизвестиме, сега не може, од оправдани причини. И, брате, наѓа и замерка што се сами тепа. Најтешко ми беше. Вие се сеќавате колку натпревари сме гледали. Филип играе у финале, воде, требат му още еден поен, а дозволува да изгубе пет поена. Сакат, значи, таа концентрација, таа мир, или тренерот не треба да так да пресече до неде. Видите, јест, некој губат два поена, па одма тајма утражат. Тоа е, и пак ќе кажам, видите, ние имаме екипа сега, млада, млада екипа. Меѓутоа, на мене ми е жал, шо, Филип бил на првенство светско Дортмунд. Бил сега на поединачно првенство втор, а не е у екипата на на Гоце Делчев. Или Аце Кралев. Не са. Саше Богатинов. Играе за работнички. У Штип, значи, имаше пимпонгари. Сега, кога слушам дека се бореме за четврто место, не ме ми е криво. Како му е да се бореме за четврто место, кој имаме пимпонгари? Секој чест на децата, Костовски, Джуфтевски, Саздовски, млади са они. Меѓутоа, ако екипата е јака, може да замислите. Ние се бореме со младост, тепаме го таму. Таму го тепаме. И ред други екип. Кјавате се, ние го доведуваме Саити да играе за Југококта. За да имаме тројца јаки играчи и со песма и со музика да се заврши сите трофеи. Значи, не смееме, ја не знам што е причината, не навлегувам у тоа, меѓутоа криво ми е, имаме ги тука, на место да ги искористиме, а другите да созреват. Ние ко беме јаки, Трајче беше со нас, да уче повеќе од нас, ама да стане и он јак. Видите, таа конкуренција нината, сега што е, они може да напредуват, ами тоа мора да има појаки играчи. Ти, желбата на Трајче беше да ме тепа мене. Нормално е тоа. Желбата на тоа што му беше да ме тепа мене. Затоа што беа ја тога. Ами ја сака некој други што се појаки да тепа ме. Е сето тоа што ке те тера, што те влече однате, таа инстинкт што победата што ја сакаш, сам вложуваш напори, сам се трудеш за тоа го постигнеш и тоа донесува резултат. Само така се донесува резултат. Токму за тие резултати го испочитувавме јубилејот, 5 мај 1950, 5 мај 2012 година. Нека ви се множат овие јубилеи. Јас во името на емисијата Штипски Соколи благодарам
што одвоихте време, што е во прекрасни услови, во вашиот прекрасен амбиент да не гостите и да реализираме ова емисија. Во името еве на гледачите на Ирис Телевизија, јас се благодарам и посакувам многу успех. И јас се благодарам прво на вас, ценејќи е вашата телевизија, а знајќи ве од спортист од која време се, како се тоа го прати, пратиќи ги сите надпрвари. И сите, се оно што го гледам на Ирис, без разлика, али ги пратам. Оше по-ми е мило, оше ми е по-мило, што и вашата куќа, и вашата куќа, и гледачите, слухува што вие ми дозволивте простор да кажам, мимо јубилеите и се од друго, е уште еден потик за сите генерации кои сакат, а не само пинг-понг. У спорто е здраво тело, здрав дух. Ако е така, по-но тоа да го правиме, неголи да пиеме апчиње. Јас ви благодарам. Ова беше нашиот денешен гостин, Михајло Балов, тема пинг-понг. До следното издание на емисијата Штипски Соколи, останете со здравје и уживајте во програмите на Ирис Телевизија. Пријатно!